Ке гледаме ли повторно празни рафтови низ маркетите по најавата на владата дека ќе следи замрзнување на цените на основните продукти? Дел од експертската јавност смета дека додека фирмите беа резервирани, државата имаше преголеми очекувања со мерката за ефтина струја, па сега се посега поостри мерки кои претходно не дадоа резултат. Универзитетскиот професор Борче Треновски вели дека за да не се доведуваме во вакви ситуации, економските политики и мерки државата мора да ги крои заедно со бизнис секторот. Замрзнувањето и административните забрани се во ситуација кога имате хистерија на зголемување на цените и со тоа пробате привремено да го бајпасирате, односно да го пазарните услови да ги елиминирате. Меѓутоа тоа може само на краток рок, затоа што на долг рок тоа не е целисходно и не предизвикува резултати. Вие не можете на долг рок да ги задржите пазарните сили, затоа што како ќе почнат компаниите да се однесуваат. Ако вие и покрај тоа ги притискате, а имаат зголемени трошоци или ќе ги намалат. Имаат неколку избори. Ке ги намалат количините, ке го намалат квалитетот на производот. Требаше реално да се пренесе пораката, сел да не дојдеме сега до ваква ситуација кога граѓаните имаат големи очекувања. Надвор пример дури можеби и од реалните дека определени цени драстично ќе паднат, затоа што глобалните цени исто се придвижија, и имаме сега прибегнување кон некои остри мерки со цел да покажеме дека ние ве презеваме нешто. Според Треновски, без силни мерки цените ќе престанат да растат бидејќи состојбата и на глобално ниво почна да се стабилизира. Наместо државата да носи мерки во 5 до 12, на стопанството да му ги пружи необходните работи за да може да обстане. Скапата струја не е единствен проблем за фирмите. Своја улога имаат и цените на суровините, работната сила да ноќните политики. Фокус треба да биде ефикасноста на јавните институции и предвидливоста во даночните промени. Да седнат компаниите и државата и да видат каде се оние критични точки каде им треба помош, макар и по индустрија, дали електричната енергија, сега ќе стане посериозен проблем, верувајте, работната сила. Цената на трошоците за работната сила ќе растат енормно, затоа што се зголемува и минималната плата, се зголемуваат трошоците, стандардот паѓа, така да тоа ќе им стане уште посериозен предизвик дури за компаниите во период кој доаѓа. Значи државата мора да ги разбере сите оние ставки. Ефикасноста на државата е главен предизвик кој исто така може да предизвика да се намалат овие цени. Вчера министерот Бектеши најави дека во вторник на владина седница ќе предложи субвенционираната струја за фирмите да се укине, а веќе од среда да се замрзне и цената на белиот и полубел леб до максимум 33 денари, бидејќи анализата им покажала дека најголем процент од фирмите и покрај договореното не ги намалиле цените на нивните продукти и правеле злоупотреби. Мерки ќе има и за тестенините, а можно и за другите прехранбени производи.